Више која година, Стифо? 15-та година си жртва на хајка, на прогон, ВМРО, дали па СДС? Било СДС, па после пак ВМРО и така натака. Битно е дека Стив им смета и на ВМРО и на СДС и тоа у континуитет 15 години. Ја тогаш и со ВМРО и со СДС. Ма па после тоа беше приведуван заради организирањето на бојкотот за промена на името. СДС те правеа дека ти си имал 700 стана, не знам што си имал. Па пробаа да те нападнат со нож, нели, дојдоа у штаб тогаш да те брцаат. Два факти се неспорни. Едниот факт е неспорен дека Стефчо е проблем за било која влада. Вториот неспорен факт е дека Стефчо има четири мандати во општина Карпош и дека Стефчо Јакимовски од Карпош направи општина у која што квадратот е најскап во Македонија. Тоа значи дека општината е најурбана, најсредена. Што се случи, ја отприлика го знам случајот. Ова изгледа нешто као случај Груевски го осудија за тенкот, тоа е за Мерцедесот, а тенкот сите го користат. Така и овде сега. Општинските бараки, сите граѓани на општина Карпош ги користат, цела администрација на општина Карпош ги користи, ги користат и советниците на ВМРО-ДПМНЕ. И сега судот не само што тебе те осудува у прв степен, не е правосилна пресудата, со решението ги одзема и бараките во корист на РСМ. И едната и другата партија имаат со мене проблем. Не, обратно е, ја имам проблем со нив. Што они имаат проблем со мене? Што јас и сметам на оваа власт? Па четирите мандати у Карпош, веројатно. Тоа е, значи, зависи, тоа е неспособност.